Здраво, јас сум Сара. Инаку по професија сум дипломиран филолог. Дипломирав во Прага на Карловиот универзитет, одсек чешки јазик и литература. Живеев 7 години во Прага и после 7 години одлучив да се вратам назад во Македонија. Можам да кажам дека една од главните причини поради која се вратив беше мојата несоодветна професија. Тоа го заклучив после неколку години предавање. Предавав македонски на факултет и чешки јазик подоцна, се до моето враќање назад. Ми фалеше таква професија каде што ќе можам да се изразвам креативно. Нели живеев во срцето на Европа и цела инспирација што ја впивав од страна не можев да ја искажам. Почнав да разгледувам опции како да треба да изберам и област каде што би се изразувала. Затоа како сум се определила баш за графичкиот дизајн не можам да прецизирам, се случи некако спонтано. Меѓутоа, после некое време во таа сфера, сватив дека тоа е тоа. После мојата одлука, дефинитивно да се вратам назад во Македонија, почнав да барам кои можности ми ги нуди Македонија, конкретно Скопје. Почнав да разгледувам академии кои го нудеа тоа што го барам, меѓутоа по кратко истражување со оглед на предностите кои ги нудеше Creative Hub, кој избрав точно него. Се вратив со интенција да инвестирам во мојата едукација и да почнам конечно да уживам во тоа што го работам со оглед на тоа што професијата, тоест работата е повеќе од 2/3 во нашето секојдневие. Морам да признам дека еден од најдрагите проекти на академијата ми беше изложбата на фотографии со мобилен телефон. Ми беше најдраг проект затоа што сакам фотографија. Гледам на тоа како една слика 1000 зборови. Кога би се прашала јас, една слика има и тоа како повеќе од 1000 зборови. Баш затоа уживав додека траеше сето тоа. Имавме слобода да избереме различна тема, значи тоа беше отворено. Пробав на некој начин да вклопам во изложбата 3 различни теми кои се дел од нашето секојдневие и ги се соочуваме со нив како проблеми. Значи секоја моја слика имаше приказна и на некој начин беше протест против тоа што го живееме сега. А што е всушност графичкиот дизајн ако не е раскажување на некоја приказна? На идните студенти, тие што се запишуваат и тие што уште се колебаат дали да се запишат или не, само следете го тоа што го сакате, а нека не ве плаши никаков предизвик и уживајте гледајќи ја најдобрата верзија од себе си.